Роденденот на Лаки. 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 Лаки, исклучи го тоа. Ау, здраво, Ноди и Теси. Дојдовте да ни помогнете во средувањето? Не, Лаки, дојдовме да те распрашаме во врска со твојот роденден. Проверував во мојата книга на родендени во градот на играчките и твојот го нема таму. Има причина за тоа, Теси. Тоа е зошто роботите немаат родендени. Ние имаме само многу работни денови. О, ама Лаки секој би требало да има еден посебен ден. Линда е во право. Роботите не треба да ги пропуштаат прославувањата. Се сетив. Ајде денес да го направиме твојот роденден. А, тоа е прекрасна идеја, Ноди. Е, ова е роденденот на Лаки. И ви благодарам многу. Ова е многу љубезно од вас. Имам само едно прашање. Што е тоа роденден? Не знаеш што е тоа, Лаки? Тоа е кога си за една година постар и сите ти посакуваат среќен роденден. Среќен роденден. И добиваш роденденски картички. А, благодарам, Линда. Без магија. А, извини, Лаки, јас сум толку возбудена. И роденденски подарок. Прекрасно, Линда. Не употреби магија. Добре дојдена си да го користиш мојот подарок кога и да посакаш. О, благодарам. И, Лаки, можеш да имаш и забава. Забава? Може да биде забава со танцување. Или модерна ревија. Рататата. Или забава со изненадувања. Забава со изненадувања? Како изгледа тоа, Ноди? О, Изненадување. О, тоа е изненадување. Се чувствувам толку среќен и возбуден. Би можел, би можел. Бзит. Што прават луѓето кога се среќни и возбудени, Ноди? Некои луѓе сакаат да скокаат наоколу и да викаат „Јупи!“ или да танцуваат некој глупав танц. Можеш да си правиш сѐ што си сакаш на твојот роденден. О. Мислам дека можам да отидам предалеку со возбудата, Ноди. Секако дека нема. Правењето глупости на сопствениот роденден е забавно, Лаки. Сега знаеш зошто секој еден од градот на играчките ги сака родендените? Сум ти кажал ли некогаш колку многу ги мразам родендените, матко? Да, ѓаволко, си ми кажал. Се случува некаква одвратна роденденска забава наоколу и ние треба да ја расипеме. А кое е правилото на гоблините? Фрли клетва, гледај сеир. Сега е тука господинот Тромавко, па може да играме некоја забавна игра. Таа се вика „Проследи го пакетот“. „Проследи го пакетот“, мојата најомилена игра, значи. Ќе најдам за нас подобар пакет, Ноди. Не изгледа дека некој ќе го сака овој. Дозволено ти е да го чуваш додека не престане музиката. Тогаш треба да го одвиткаш. О, не го знаев тоа. Извинете. Лаки не знае што треба да прави. Мислам, Лаки не знае што да направи. О, да. Па ние би можеле сѐ што да му кажеме. О, сега сум јас на ред. Лаки, треба да го одвиткаш пакетот. Јас? Ама завиткувањето изгледа многу поуредно. Пип, не изгледа дека сум баш добар за родендени. Ќе го сфатиш значењето на ова. Ние одиме да средиме некои работи надвор. Лаки, мислам дека е добро ако се прошеташ накај реката малку подоцна. Во ред, ако мислиш дека е тоа добра роденденска идеја. Миф, многу сум среќен што имам пријатели на кои не им е тешко да им ги објаснуваат родендените на роботите. Среќен роденден, робот Лаки. Благодарам. Како знаевте дека имам роденден? Самиот јас го разбрав тоа пред неколку минути. Те шпиониравме. А, Матко мисли дека добриот стар Ноди заборавил да ти каже неколку многу битни, забавни работи кои им се случуваат на родендените. О, не личи на Ноди да заборави нешто. На пример, дали ти кажал дека кога некој ќе ти рече среќен роденден, ти треба да кукурикаш како петел? Покажи му, Матко. Кукурику. Не, Ноди не ми го кажал тоа. Сигурен сум дека ќе го направам тоа. Добро. А дали ти кажал дека кога ќе добиеш роденденски картички, ти треба сите да ги изедеш? О, Господе, мислев дека на забавата ќе има храна за јадење. Што е со неговиот роденденски подарок, ѓаволко? Што треба Лаки да направи со подарокот? О, да, па, вака, роденденскиот подарок е нормално да го фрли надвор во морето, ако е можно. Кукурикање како петел, јадење на моите роденденски картички и фрлање на подарокот? Сигурни сте околу сето ова, гоблини? О, да. Сосема сигурни. Звучи чудно, ама сѐ околу родендените е необично. Па ако ова не ја расипе забавата, не знам што друго би можело. Ова е фантастично. Тој не знае дека сме тука. Нема да биде робот Лаки тој што ќе биде изненаден, туку тие. Шш, еве го, доаѓа. Изненадување! Ноди, Теси, сите вие. Ова е мојата роденденска забава. Да, тоа е, Лаки. Среќен роденден, Лаки! Среќен роденден. А, знам што да направам кога некој ти вели среќен роденден. Кукурику, куку. Тој кукурикаше, сега ова ќе ми ја расипе забавата. И кукурику исто и на тебе, Лаки. Ха, играат како будали. Кукурику. Не, ѓаволко, тие играат како петли. Еве ја твојата роденденска картичка, Лаки. Се надевам дека ќе ти се допадне. А, благодарам, Ноди. Знам точно што треба да направам со неа. Не очекував дека ќе го направиш тоа, Лаки. О, тада! Пеперутка. Чудесно. Чудесно. Нешто не е како што треба, ѓаволко. Секогаш кога се обидуваш да ја расипеш забавата, само ја правиш уште позабавна. А ова е твојот роденденски подарок, Лаки. Што се очекува да направам со мојот подарок? Фрли го, фрли го! Ѓаволко и Матко, дојдовте да ни се придружите на забавата? Баш така, Ноди. Фрли го подарокот, фрли го во реката. А, да, се разбира. О, Господе! Тој замина накај реката. Ајде брзо сите, следете ме. Гледаш, ти реков дека ќе ми ја расипам забавата, Матко. Никогаш не пропуштам, знаеш ти, никогаш, никогаш, секогаш и секогаш. Жалам, ѓаволко, не ни ја расипа забавата, бидејќи роденденскиот подарок на Лаки е чамец со далечинско управување. Не изгледаш многу среќно, ѓаволко. Јас можам да го средам тоа. Ѓаволко и Матко, ви наредувам да се приклучите на забавата. Ти благодарам, Ноди. Баш се забавував на мојот роденден. Ама за да го сфатам правилно, би можеле ли да го направиме ние повторно? Се разбира, Лаки. Размислував. Утре можеби? А што мислиш за истиов ден следната година?